Приходите во буџетот од почетокот на годината се прибираат согласно планот и со раст во споредба со претходната година. Во исто време и на расходната страна се исплаќаат обврските согласно планираното, соопшти Министерството за финансии. Податоците за реализација на буџетот за 2026 година, заклучно со 31 јули, покажуваат дека вкупните приходи се реализирани во износ од 204.553 милијарди денари, што е 53,9% од планираното и бележат раст од 9,3% во споредба со истиот период претходната година. Приходите од даноци, како изворни приходи, се реализирани во износ од 117.963 милијарди денари, или 55,33% од планот и со раст во споредба со истиот период претходната година од 10%. Велат од Министерството. Најголема приходна ставка е од данок на добивка, од кој во буџетот се слеани 16,6 милијарди денари, што е раст од 20,6% во споредба со седумте месеци од 2025 година. На расходната страна, значајна реализација има кај капиталните расходи, во износ од 21,2 милијарди денари, што е раст за 39,6% во споредба со реализацијата на капиталните расходи во првите седум месеци од 2025 година.